Добар ден. Градот Скопје во соработка со општина Газибаба и со јавното претпријатие Паркови и зеленило веќе подолг период врши реконструкција на оваа површина од преку 13.000 метри квадратни зеленило. До сега целосно го имаме завршено партерното уредување, поставивме 23 нови шахти, поставивме инсталација за прскање, 145 прскалки, со цел ова што било поставено пред долги години и со текот на времето запуштено да го држиме во добра кондиција во смисла на зеленилото. Тука во напролет веќе граѓаните од овој дел на градот ќе можат да уживаат во благодетите од овој парк, ќе се оплемени во целости со урбана опрема за зеленувањето на градот, за зеленувањето на микросредините, како што е овдека во населбата Ченто, императив за нас. Од таа причина, да речем, градот Скопје го зголеми за преку 32% буџетот за животна средина за 2019 година. Наша цел, заедничка грижа е постојано да се грижиме да деловите од градот полека зазеленуваат и добиваат и подобар изглед, меѓутоа и градот полека, полека да станува едно место каде што навистина ќе може и граѓаните да уживаат, а и ќе придонесеме во перманентната, константната, заедничката борба заедно со граѓаните за подобар амбиентален воздух. Овдека очекувам дека кога ќе заврши во целост, а тоа ќе биде пред да настапи пролетта, граѓаните од овој дел на градот да можат да добијат и место кое што ќе го прочистува воздухот во овој дел од градот, меѓутоа и место каде што ќе поминуваат пријатни моменти. Благодарам.